Комуникатор е Android апликация, намената за деца с попреченности во говорот, која ще функционира врз основа на предснимени зборови кои се активираат при притискање на копчињата на кои се наоѓаат истите. Во продолжение ќе видиме како функционира апликацијата. Пред нас се наоѓа почетниот екран на кој може, но не е задолжително, да се внесат основните податоци на корисникот, како слика, име и презиме, адреса и телефонски број. Исто така, од овој екран може да се пристапи до поставките на апликацијата. Апликацијата е поделена во две нивоа, со што второто ниво содржи повеќе зборови од првото. Корисникот може да избере во кое ниво ќе се користи комуникаторот. Понатаму може да се избере дали зборовите ќе бидат изговорени со машки или женски глас. Во иднина е планирано оваа поделба да се разграни и апликацијата да работи со повеќе гласови, и тоа детски, возрасен глас или робот. Последната поставка е избор помеѓу символи или слики со кои се објасните зборовите. Сега сме спремни да започнеме со користење на комуникаторот. Сите зборови се поделени по соодветни категории. Со притискање на посакуваната категорија Разговор се отвара нов прозорец во кој што може да се избере потребниот збор. Да видиме како изгледаат делот категориите. Да. Чао. Благодарам. Облек. Панталони. Капа. Кајш. По горниот десен агол на екранот може да ги промениме информациите и поставките. Доколку за приказ избереме слики, комуникаторот ќе изгледа вака. Разговор. Не. Се чувствувам. Нервозно. Болно. Кујна. Ми треба. Чинија. Дај ми. Лажица. Дополнително, до категориите можеме да пристапеме преку страничното мени, кое се наоѓа во горниот лев агол. Првичната верзија на апликацијата е изработена од Ѓорги Смилевски, а оваа верзија од Марија Грозановска и Валерија Младеновик во соработка со Сдруженијето Отворете ги прозорците под менторство на професорот Бранислав Герасов.